Туку сме пред градинката со цел да испорачам дека наш приоритет е заштитата на децата и раниот детски развој. Токму затоа во 2017 година, како влада со ребалансот на буџетот, издвоивме средства за 13 објекти на градинки на територија на Република Македонија со зголемување на опфат на деца од 682. Во 2018 година ќе инвестираме во општина Струмица во три населени места, и тоа се Куклиш, Муртино и Просениково. За во 2019 година да заедно со општината изградиме и детска градинка централно во општина Струмица. Дополнително, како што ветивме, така и правиме. Ги враќаме парите кај граѓаните, поради тоа што сметаме дека ако имаме задоволни граѓани, ќе расте и стандардот во Република Македонија. Имавме две исплати на социјална парична помош во септември месец, затоа што во 2011 година се случила кражба на една исплата на социјална парична помош и туѓа нега, и токму да не се чудат граѓаните, овој месец добија два пати исплата, поради тоа што ние сметаме дека граѓаните треба да ги обештетиме од претходната власт. Дополнително, како што ветивме, така и правиме. Минималната плата е 12.000 денари, уште со септемвриската плата, со исплата во октомври, што значи дека и во јавен и во приватен сектор платите во октомври месец треба да бидат минимум 12.000 денари. А тоа ја отвара и спиралата за покачување на сите плати во идниот период. Законот за стечајци е исто така донесен, што значи дека сите граѓани кои што биле стечајни работници во изминатиот период и биле онеправдани, да си поднесат во центрите за вработување барање за остварување на ова право, поради тоа што и тоа ќе почне да се реализира уште во октомври месец.